Добре дојдовте во новогодишната епизода на Жешко Столче. Овој пат на различна локација, во проширен состав со многу гости и многу изненадување. Пред да го започнеме над преварувањето, рете да ги представиме гостите. Од левата страна го имаме фронтменот на Либеро Бенд, Иван Јованов. Здраво, Иван. Здраво, Никола. Па како си? Како си, добар? Одлично. Овој прекрасен ден, новогодишно расположен во твое присуство и во присуство на овие прекрасни луѓе. И во моје секако. Да не забравим и Антонија, да. До него си неповторливата Антонија Гиговска. Добре дојде, Антонија. Добро те најдов, Никола. Фала ти на поканата и преува се чувствувано. Неодоливиот Филип Пешевски. Македонскиот Саша Ковачевич. Го имаме инфлуенсарот Стефан Лазаров. Фала брат, вака што ме врегер сад. Македонскиот Бака Прасо. Фала. Ако знам дека мене, фала ти на поканата и само сакам да кажам дека супер се осеќам дека вакво нешто дама не сум присуствувал и многу ми е мило со мојот брат Ритко што денес ќе бидам во иста емисија. Убава фризура имаш, дечки. 100% ставете му лайк и сабскрајб за фризурата. И за прв пат на Жешкото Столче имаме перспективната млада пејачка Диана Уджи. Раперка. Доброто најдов. И пресладката Мартија Станојковиќ. Убе, пресладката што. По-добар епитет требаше да и даде. Најсладка. Ајде уште еднаш, смисли нешто друго. Преубавата Мартија. Е, може. Хвала, Антонија. Може така? Може. Преубавата Мартија. Како се чувствувате денес? Дали сте одеднаш сакаш да одговориме или 3-2 на 3? Ти како се чувствуваш, ти многу ме интересува. Супер Никола, многу сум изненаден. Зашто си изненаден? Мислам дека допрва ќе бидеш изненаден. Оо, така јас го прашањето. Јас го очекувам твоето изненадување, Никола, уште од многу одам. Ти Стефан, дали си спремен? Јас сум роден спремен, ти кажам, мислам. Трема има. Да, еве Антонио ме знае најдобро, затоа ми се пресати рацете моментално. Дали Новогодишно, чекај малце, ти како се чувствуваш? Одлично. Добро ми се. Добро. Ти гледам се тресеш малце. Не. Ај. Јас се тресав на почетокот кога ти го правевте интервју, да се немам зашто се тресам. Тоа. Ќе се смирате. Само добар ба брат. Многу јако почнав. Ајде. Тоа ми се сеѓа. Ајде. Спремни ли сте да почнеме со игрите? Секогаш. Или има некој на нешто да му на некого да му каже нешто пред да започнеме? А што да кажам? Пеша, што ти мислов да. Позитивно, негативно или како сакате? Како сакаме? Пеша, за прв пат да ми кажеш. Играме ли фудбал во понеделник? Јас имам да кажам. Што? Јас ќе им честитам новата година на сите што не гледат, ќе им посакам многу среќа, здрави и успех во новата година. Ќе посакам да заврши, тоест ќе заврши секако годинава заради тоа што сите поминавме тешки моменти и финансиски и психички, можеби се споивме на вистина во годинава, но очекувам во сцената да не се врати секако што било. Се гледа дека е година, да? Што го научили? Се гледа, не, се гледа дека Ома е спремно од Сабајле. Се гледа, се гледа дека моите луѓе ме знаат. Направивме луда спојка од гости, вака мислам нигде не сте биле во емисија. Дали има... Јас и Антонија сме биле во емисија со Лазаров. Така, така ме не гостува. Ја и ти од диско си ја видам. Да, од диско си. Ја од диско со сите си ја видам. Ја пуштал во диско ментар. А не, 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 не. Тебе ти се слабо с пејачките. Мене ми се слабо с пејачките. Не знам, јас такво нешто, дали ми се слабо. А не, не, пејачките ми се слабо. Може? Види, убави се пејачките, згодни се се, убаво пеат, а музика да те спојува, така да... Откако излезе муабетот за тебе и за Антонија, прв пат сте заедно на емисија. Дали може би имаш трема? Со Антонија секогаш. Од неа, дали имаш трема? Па не сега момента. Не, ја од Иван имам, да, од Иван имам, како што гледате развијане премногу и ми е страв да не кажа нешто. И пред да започнеме, со играт, имам уште едно прашање. Иван, ти имаш објавено статус, мислам дека во песната на Диана. Дали тој статус се однесуваше за неа? Не, тој статус се однесуваше општо за начинот на пишување на нивниот стил кон другите жанрови на музика. Да речем, јас некако артист ја почитувам највеќе од сите. И на Антонија имам кажано, она е можеби единствен артист од таа бранша која е своја. Која е своја и која стварно ми се допаѓа се што работи. Антонија, може да потврдиш. Што имаш ти да дополниш на? Па, искрено да ти кажам, јас го немам забележано постот, инако сигурно не ли би вратила со дис. Не, ти сигурно не би забележано постот. Па, би требало да не користи Facebook, затоа може да... Точно. И во секој случај јас ја разбирам фрустрацијата моментално на музичарите и за мене јас сум кажал дека секогаш е поразително што се почитува моментално музика што ја правиме, а нема квалитет, туку се почитува квантитет. И затоа
Се извинувам што ја прекинувам. Незината музика има квалитет. Значи, така е. Јас сум за председател. Јас сум бил во фаза и ден денес слушам хип-хоп, нема врска. Така сум растен, со така музика сум растен, со такви луѓе околу мене. И затоа можам да кажам дека не се почитува или дека не е тоа музика. Тоа е музика, е смер, она има и слух, има и ритмика, има и дикција, има свој начин на изводба. Јас немам ништо кон неа, само сакам да ми се. Да, тоа веќе го кажав. Само сакам да кажам, имаше како беше трендот руши. Не, најкот гази бендо, најкот гази бенд. Да, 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 и са мене не имаше јасно. Прочитала ти статус. Не си ја знае песна. Не, си ја знае песна. Е, Диана, тоа ми беше прашање. Тоа ми беше прашање, тоа не ми беше јасно. Постојано стеј прашалник и тоа имаше доле. Многу коментари. Многу коментари, нема врска. На тоа алудира. Не оправдам. Инако најмногу те почитува. Алудира препуцавање, ја знам што. Само Nike носи цело време, Nike од зашо во газите. А нема врска, ја стално Nike носи. Спремни сте ли? Да, сакаме. Спремни ли сте за првата игра? Да, веднаш сакаме да започнеме. Првата е малце полесна, но после тоа не ви гарантирам за последици. И ние не ти гарантираме. Ние. Многу си спремен, пак имаш тука страшна постава. Комбинација снова си напред. Првата игра се вика од збор песни. Се игра во три круга. Ја ви кажувам зборчиња. Вие треба да испеете во рок од 10 секунди рефрен или песна што ќе ви текне од тој збор. Тој што ќе ја испее највеќе во трите круга, значи имате по три збора. Тој што ќе собере повеќе поени, има награда за него. Мене знам да пеам. Аутотюн има нешто. Чека малку, дали се рад, значи, стварно не е фер према Стефан, значи или да има пеење или да каже дел од песната. Дел од песната нема, вие да ја пеете цела песна. Мора да како сака. Он не може да израп, онак израпува. Што ти можеш нешто? Битно да е песната, битно да го има зборот. Можеш ти фристайл да направиш за да биде поинтересно. Ајде. Може. Ајде ќе почнеме од пеше. Не биде дебакл. Може? Ја дека вака најмал или? Па не вака да сврти. Ајде. Ја вака дека најмал. Не си најмал, Марти е најмал. Прва за тебе зборот е среќа. Опа. Е, право е. Не, не да пеша, не. Еден, значи пеше има еден од еден, Антонија. Ти спремна си? Ајде. Отров. Спремна си? Отрове, отрове. Од Северина. Отрове, Иван, брат, отров. За тебе имам Најкот гази бендови. За тебе нај. Ти ги знаеш сите, ама за тебе. Магнет. Магнет. Епа етен за магнет може гледаш, нема да ми. Може ја да испеам. А твојата омилена пејачка. И јас алудирав на неговата омилена пејачка, затоа ја кажав, ама 10 секунди пројдоа, така да. Добро, нека пројдоа, не ми почекаме за вториот круг. Добро. Мартија. За тебе имам рана. Чекај. Ајде, Анастасија, настав. Тоа е да е. Како сме да ја заборим? Ништо, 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 ти не време. Рана е с тебе. Поминаа, поминаа 10 секунди. Пеше. За тебе имам луда. Луда? Не помаша пријател? Ти мора да ја луда. Мене знаеш да ми текна луда затоа. И да, да. Што треба сега фристайл да ти правам? Ти можеш да направиш фристайл со... Со што да направиш фристайл? Со... Нема да е ферски фристайл, мора песна сега. Реално. Мора да отпе песна. Зидови. Зидови. Лесно. Сакаш фристайл да ти направам? Не, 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 да отпееш. Цел живот, брате, слушам крикови, али пишувам на дзидови. Знаеш, не сум рапер, ази сум најак на битови. Не. Значи, првиот круг го заокружихме, освен... Па не знам на дзидови песна. А чекај, аз не бам? Ај кажете песна на дзидови. Ови дзидови душе имају више него ти. Не, ја запеко на трибина да си. Е, ми ја аеродром во срцето. Значи, три имаме погодени, три имаме утнати, така? Ау, не, и ти погоди, извини. Јас и Мартија. Мартија и Иван не погоди. Никогаш не можам да утнам. Пеше? Можат само да пјутат. Пеше, кај си бе пеше? Јастук. Кај си бе пеше? Песна за јастук? Јастук не е македонски збор. Не, јастук е српски збор. Има, има. Добро бе, Перница. Пеше от сега, не бе. Ајде, Перница. Пеше Перница. Сама во постела, Перница си гушнала. Ајде, дека тебе ќе ти текне.
Много е напет. Значи ти собра уште еден поен. Антонија, за тебе имам Рамбо. Рамбо, сакам слава, сакам кеш. Безобраз... Не ја знае, ле. 2-2. Знам рефрена. Иве, за тебе имам Елка. Елко. Ова намерно ти дава в поле са на собереш нека пара. Ей, фала ти, брат, таму на работа па ти. Како ќе се договориме иначе? Тебе иде небо. Моје си небо, моје све. Још увек од првог дана. Ајде. Ајде да се напијамо. Да испеемо. Ајмо са будиќ. Много е жешко тој Николче. Како сме сега? 2-2-1-1. Диана, за тебе имам шопинг. Шоп, шопинг, шоп, шопинг. Кажи ми како ми стои ова. Профи, профи, профи. Знаците како дрскиот OG. За тебе имам песна. Ајде песна. Само да не е лесна. Песна? Ајде бе. Зборот песна. Зборот песна. Чекаме. Касно. Еее! Джава бе, стави там сабскрайб си тека имена на канал. Не разочарам, бе! Не иде, не иде! Вториот круг, сега сме 2-2-1-1. 2-1. Жај фристайл и песно приот круг ти напред. Но врска тоа се до тебе. И до Елка. Неправда. Драма. Немој сад да се гребеш, па шо си ютубер. Иде драма против Жешко Столче. Беше за тебе имам... Рана. Рана? Рада или рана? Рана, рана. А рана. Кажете ми да беше. Ова е одлучувачкиот звук, пази. Готово, готово, готово. Нема, нема, нема. Ама на срцу ти лежи, бре. Да, браво, Диана, браво, браво. Добро може да не ми лежи. Антонија, Скопје. Шта? Скопје. Скопје, радости ќе бидеш. Знаем дека таа успешна од таа генерација си. Па нормално. Да, баш од таа генерација. На Златно Славечен или тоа се пееше, ти сигурно си слушала. Иве, за тебе имам подарок. Кај ги нао зборуја? Маријан. Маријан. Една друга. Мазада, да. Еве дојдо без да ти се на ја. Значи сега дуелот ќе биде меѓу Антонија и Диана најверојатно. Најаките тоа е. А зашто? Ајде да станеме, брат, ајде. Сори, ја. Мартија, за тебе имам... За тебе имам магнет. Е, пак ли бе? Го кажа пак ли? Ни се паѓа од најлошите. Тања се веќе. Ни текна се. Ама не ја знам. Магнет. Чекате. Има. Знам магнум. Не, не, не. Три, два, еден. Ништа. Диана? Диана OG, биди OG. Ајде. Биди сериозна. Се бори за финале. За победа. И да, за победа. И тука ќе победиш. За победа. За победа ти е. Аха. Победиш. Ајде. Топ. Топ. Ти си топ за да ти влезам, ти си топ за да те имам, ти си... Стефан, еве за... Зашто ги знам сите, на Диана ще ги кажат. Еве за тебе за крај. Неправда. За да биде лесно, за да не биде дека много си изгубил, моето. Како ку... Леле, моето. Не знам, са моето. Ајде, бе. Нема хитој са моето. Чека, бе. Тие ще ги пеат такви песни, не ги пил. Ај. Стефан Шамор, добре, да не биде голем пораз. Диана ја однесе победата во првата игра, така? Да не си па мојата. Молам? Диана ја однесе победата во првиот круг. Ти си главен, ти кажаш. Честитки, Диана. Честитки, Диана. Да ги подариш. Имам еден дуксер за тебе. Па што не кажа да се борам јас? Ја реков дека има награда. И го земеме на крај бек и бегаме. Со мене во кола. Да, рекети. Ја да рекет. Голема сакал. За бензин. Пушти на лагата пробам. Ќе го поделиме. Чекај да видам, имаш мишичи да отвориш врата. Најубавиот бренд на Никола, сите што сакате да си купите дуксери кај Никола. Бесплатна реклама, иначе ги наплаќа многу скап. Не, не се толку скап. Втората игра се вика Незгодни прашања. Тука имаме и времено шотчиња. Јас сум на диета, не пијам. И јас. Ама не е алкохола. Ова све. Ова пример, ако се напиеш едно, е добро за метаболизмот. Да, бе, ние пустиме, шо има ова? Така ли ги лажеш луѓето ти? А, како манипулат. Како е некој рецинусова масла? Сеја ти, ако не сакаш да одговориш, тоа веќе... Пеше, да почнем од тема. Да не ми дојдеш да речам. Правилата на играта се. Првото прашање го читаш на глас и го одговараш. Сам го читам? Не. Го читаш на глас и го одговараш. Даде, сам го читаш на глас. Го читаш на глас. А второто прашање... А не мораш да го прочиташ, ама мораш да го одговориш. Можеш да даш одговор, а не мораш да го прочиташ.
Ако не кеш, не одлазаш. Ако го не кеш да го прочиташ, ке можеш да се напиеш нешто. Ама ја мислам дека по-исплатливо ти е да го прочиташ. Чекај да видам се каде. А првото мора да го прочитам и да го прочитам. Првото мораш, да. Се значи тоа. Не можам. Треба пијам. Да. Првото немаш опција. Ке првото мораш да го одговориш и да прочиташ. Абе. А сега не ова пазар. Ти ги прочиташ еве ти ги. Сакаш сите да ги читам? Не, не мора. Прочитај го првото на глас и одговори го. Првото само да ги потоа. Првото, после второто. Дали ги појачува мускулите на фотошоп? Оооо! Сигурно. Сигурно. Не, не толку многу. Меѓутоа нема еден, нека ми каже еден од тука што седи дека не си коригира слика на фотошоп. Реално. Јас? Извини. Саш да се напивам. Не морам. Не сега. Реално, мислам, нормално е да се коригира сликата, меѓутоа не се тоа... Некои екстремни... Значи не се става чикспекс. Меѓутоа си вежбам, ти не си ставаш што што ти ги имаш. Потенцираш дека ти ги средуваат тежа за сика. Синерджи фитнесен спац. Та да вежбаме и добро знаеме дека таму си ги негуваме нашите мускули. И башка мускул памти. Сега второто прашање... Башка мускул памти, така да Антонија знае. Второто прашање, чувај го за вториот круг. Сега ги дајме на Антонија да го прочита првото прашање. Ти сега не гледај таму. Добро прашање, Никола, браво. Треба да го прочитам и второто прашање. Да, прочиташ. Мораш да го прочиташ првото. Кога изгуби новиност? 18. Лесно прашање. Да, чувај го тоа за втор круг. Имаш уште едно доздала прашање. Кузаво го е тешко. Дали на Јана и Раскина? Дали Раскина ради неа? Па, голем удел има. Може да, може да се каже дека. Не кажувај ти се. Добра се ај. Чо он сам си одговара? Не кажувај. Ја молам, не се мешај да ми тоа одговори. Уште еднаш од почеток. Уште еднаш одговори го. Значи повтори го прашањето и одговори уште. Не се мешај. Дали на Јана и Раскина поради Антонија, да, имаше голем удел. Мартија, ти спремна си? Ајде. Ти пошто каснеше, мислам јас. Најглупа песна за Антонија. Антонија нема глупи песни. Мора едно, 100% си рекла, кај е напреја. Најлошо од незиме. 100% си рекла, оваа песна да беше моја. Не бе, нема глупи песни, стварно. Сите ти си глупи. Добро, тоа што најлошо од незиме. Најлошо е кој? Ама, одбери една најлошо. Една мора да ти побудува, онака најтажни емоции. Не, викајте најмала, да не се расправам. Од 10 до 1, таа е еден, шо е? Кажи. А нема такво, на сите ти ги сакам. Нема двојка. Сериозно. Да, така треба, треба да се подржува. Треба подржува. Ајде, така е. Ајде, Диана. Која песна ја пееш под туш? Многу песни пеам под туш. Пример е една кажа. Молам да е некоја лоша, ајде, молам. Дали јас сум твој тип или само твој вајб? Се шалам. Абе, снимаш еден спот и така се снимаше по туши, абе, по страна гляда позади камера. Абе, сакам да кажам Луна, како што ще Карбин. Не, бе, бе, јас сум твој тип. Ама не го стај. И на тракер. И на тракер. Ей, да, тоа. Ја рипнем, јас сум јутубер. Не, бе, повели, зашто си ти јутубер, ти си со највиша перивака за краток период. Ајде, ајде. Тројца најлоши јутубери кај нас. Стефонатор? Види, нема да ги кажам Стефонатор и Джипи заради тоа што си покри тоа што Стефонатор не го сакам да почитам за тоа што работат. Најлоши јутубери. Па не имам много. Па ја тоа сега да кажам. Да кажам, слаги. Знаеш како? Афирмирани, ви сте поише од 5 души. Треба поддршка. Да ти беше кој не ги сакаш, ке ти го одговорев, а лоши јутубери реално кај нас нема. Може би не ми се свиѓа принципот на нивната работа, а не значи дека ако јас сум добар на мојот принцип, он е полош од мене на неговиот принцип. Така да, тоа што го снима Джипи или Стефонатор е многу поразлично тоа што го снимам јас и Ритко. Така да, стварно нема најлоши јутубери кај нас. Почни до сите тоа што не го сакам лично едниот или другиот или петиот, тоа е мање више. Добра. Првиот круг лесен беше? Се извади. Лайк и сабскрајб, на 4000 идеме нова песна 10 јануари. Аха. Беше, ќе го почнеме ли вториот круг? Ајде да видиме. Имам многу голем избор. Ај сега признам, ај сега признам. Ај сега признам, ви простил на Кјара. Каже, дека не ми простил. Еве ти рука, јас сум бил водител. Чека да се напијам. Ај, браво. Кјара, први не сум
Ali kaži iskreno, ajde. Da li bi prostio... Znači, prvi ne sam tip što bi pravil nešto svoj, niko što mi je prijatel blizu, tako da kjara je prijuva devojke, imam stvarno... Ona ti je prijateljka, ma nije bi prosto. Nije bi prosto. Međutim, sad nemam dobro dobro mislenje za nja i nije bi napravil ništo, tako da nemam zašto da nije... Da nije prosto, pa nije prosto! Nema zašto onda i prostiva u stvari. Posakal da imam devojka, kako što je kjara. A djeka, nije prosto? Не ми прави. Со такви атрибути, пус од Нов Зеланд имаш пасош, државјанство, мета. Пуна капа. Поздрав и јава Кјара. Антонија? Го прочитав прашањето и... Ке го прочиташ на глас? Или ке се напиеш? Да се напијам? Не, нема се напијам. Кој е по-добар дечко, Иван или Стефан? Иван е различен и Стефан е различен. Во одреден период сум се чувствувала поинако, така да чим сум со Иван сум издржала две години, така да дефинитивно би бил Иван. Не очекувам да ќе го одговориш, ама... Знаеш да не го одговориш? Концизно, значи... Сум издржала со Иван две години, така да би требало да е Иван. Реш! Што е тоа реш? Реш! Тоа со Бака Прасе, фановите на Бака Прасе, гледате, Македонија ни ја вреѓа, Бака Прасе реши ми прават тука. На што ли си? Да си жив и здрав. Дијана, оджи. Реш. Не ти е срам. Реш. А ти беше дешал највише ја бусташ. Највише го барав. Па кажав зошто? Го барав заради тоа што фановите бараат да го снимам. Ти зашто ја правиш емисијава денес? Па нормално. Шо не снимаш и у вторник? Шо не снимаш и у вторник? Иван, ти ги отчиташ или? Он го прочитал си. Што си мислиш кога се гледаш во огледало? Гол. Гол во огледало. Што си мислиш? Што си мисла? Моментално или текот на животот? Па си моментално не се гледаш во огледало. Не мислиш од период. Па чекај са, изменати од период или текот на целиот живот? Што си мислиш? Па сигурно се гледаш во огледало. Па си викам секогаш можеш да изгледаш боле. Реално. Да. Би ги сокчињата на Антонија. Би ги сокчињата на Антонија. Па не, ги пијам, брат. Би ги пијал, да. Може протеинче, нешто ситно таква работа. Иначе, секогаш викам, секогаш може и боле. И на пеше истото у теретана, викам, сине, секогаш може и боле. Може боле, е мускул памтик. Плюс фотошоп ке си ставиш. И на футболу истото може. Ке каже пеше од апликациите. Ке кажа, не кал се фотошопира, пошо сите сите не се моите беа најнезгодни. Реално, моите прашања беа најнезгодни. Чекаме, манце, имам млади сили оде. Мартија, ајде. Ја нема да го прочитам. Ама се, не! Не, нема да го прочитам, ќе кажам. Ама мора, ако не го прочиташ... Одговор можеш, ама ако некаш не го прочиташ, ќе мораш да пробаш нешто од ова. Да пробам? Не е интересно, ако не го прочитам. Не е интересно, сега сите го читам. Ова има, јас нема да го прочитам. Добро, написе, тоа ќе сарам на екс. Ова е дискриминација више. Ова е, јас се будам. Значи, јас се будам, ова е дискриминација. Ајде, дај ми ти некоја. Тоа е гумно од ној. Тоа баш ми е јако... Од Камило. Од ној. Од ној, ама цедено. Од теписано. Не, сезе, ова е... Теписано до Тресија Преска става. Никола, ова е дискриминација. Абе, смути некоја е крк негоја, па и... Гумно од ној. Ке си се напиеш одно водиќе? Шо мислиш дека имам? Сем. Не знам, не. Чекај, ама знаеш дека мораш да го кажеш одговорот, така? Не, мора, не. И одговорот и прашањето може да го прочиш. Ова ти е одлеснителна околност, за да не... Го чита прашањето. Ајде, чита и одговора, ајде. Ај, написи ги... Кажи го одговор. Написи, па кажи го одговорот, ај, да не ти биде тешко. Нема шанси. Нема шанси? Нема шанси? Кај се некој гова? Нема шанси, чуеш. Напи се Па. Сега ќе го постудирам прашање. Чекај. На 3-4 кажи. И сега кој е најлошата пијачка од младите? Која најфрустрирана? Нема да побоите. Нема ни да ти кажам. Ти сега пиеше јогурт, сем и балсамик. Брррр. А кој јогурт идеш? Бучен. Зашо? А кој треба? Бучен козјак. Па што не ни донесе да пробам? Епа ти ни кажа. Наредна емисија пакет бучен козјак. Момент на вистината. Вика, три изговори кога не сакаш да имаш секс, па... Сакам го. Не. Имам да бија? Шалам. Не. Не, тоа не е реално нешто. Она директно. Ова за глава ме боле, не. Не, ама треба веќе.
Шо знам, стварно не знам како да ти го одговорам, ова не ми се случило до сега. Сви ми сум намински, треба да учи. Да, имам диктат. Треба, не знам, теписи да перам. Теписи. Треба трака да пишам. Сигурно со теписи не се ве. Добра, па не знам, стварно не ми се случило ова до сега. Веќе одбило девојче доме тоа. А не, еден па три изговори, мислам. Со тие што сакаш, сакаш. Не звучи тоа дека ти не ти се случило, па... Е, па не и се случило. Она си кажува дека не и се случило. Не ми се случило ова мене во живота. Шо да им кажам јас? Не, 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 крали. Не, не, стварно не ми се случило. Пора да помогнам, ама. Не знае да рече не. Не, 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 знам да... А сега, види го. Е, па проба за ти по... Не, Антонија! Абе, мислам на љубениот, не мислам на кај обшто да не се да кажам. А што си ти, ја пробав да ти помогнам, а не ме следиш. Главно боле, джојнт ми се пуши и нешто такво. И трака ми се пишува. И трака ми се пишува. Така, запамти си го и запиши. И Лазаров сакам да го гледам, Лазаров сакам да го гледам. На Ютуб. На Ютуб. Си да ме гледам, лайки сабскрајб. Мојата прашање е што највеќе те нервираше кај Антонија? И размислам цел круг што највеќе ме нервираше и не ми текнуло одговор. Не знаеш што не ја нервираше. Не, току најверојатно бевме многу малку време у таков... У причата? Кош, у таков смисъл на света и многу малку време бевме за нешто да ме нервира. Ајде ми се запознавме доволно добро. Имаше време. Ја те запознам многу добро. Така да ја нервирав многу повеќе од колку на мен, реално. Не се прави филмови, бе. Праша ја? Да, да, сварно, да. Криво ти што не сте заедно? Зашо ја би можела да го нервирам? Дали ми е криво што не сме заедно? Не. Да знаме живот, гледам дека е срекни и има несрекен и јас имам девојче што си го сакам многу и... Поздрав до Марта! Знаеш како, зашо ти биде криво за нешто што го немаш? Треба да продолжиш, така? Плюс, види ги двајцава, шала на страна, значи топ сте си, пејач, пејачка, ќе имаат свадба, не треба да викаат бенда, трошат пари. Пешек ќе дојде, пешек ќе дојдете. Немам потреба мене да ми е криво, ме разбираш. Може би било некогаш, али поминало колку две години. Нико, ти можеш да водиш свадбата. Да. Кој ќе ги носат? Не, јас ќе ја носам на веденчам. Стефан донесе... Денеска ќе ги венчаме, младенците. Дивчани, дечкови. А сетерка. Што си ти уствари? Ама ќе ма видеш у карте карате. Кастеше, дојде у карту Мартија. Доздава Стефан ново работи, дава. Кјути, кјути, ама кој ќе каже... Нова драма Марти очекувате на мојот канал, новиот мојот канал. Уште малку за прво месото да ми искочи, па после. Абе, сута е под промовирање, човече, го кај тебе. Секој круг се промовира. Абе, викам јас Дима Зенова пауза, све сврти у него. Извини да ти кажам, за човек од мене не треба промоција, така да се знаат луѓето, повторно ќе кажам да ги сабскрајб. Слушате ги пристите на Филипеше. Иначе драмата е у Ливчето сигурно, така да можеш да го земеш после. Да, браво. Паметна девојка. Не размислила дека Никола ќе ми го каже после ова. Изеди го, изеди. Не ми го куманува фрли го кодење. Пиеш тоа траше, ако изадеш Ливчо. Дечки, времето не гази, ќе ве мулам побрзо. Како поминавте се со втората игра? Сумљиво. Па искрено имаше некои дискриминации, да. И јас можев да не одговорам некој од овие. Така, реално. Мислат, така е, во право. А дали може би на која девојка имаш краш од мој нашава сцена? Не знам, нема да кажам. Не и текува го заборавам. Долго ме читам. Сега третата игра е малце комплицирана. И се вика глува асоциација. Ај. Ја ќе ве поделам у парови. И секој од вас има минута и пол. Да се разбира. Едниот минута и пол и другиот минута и пол. Едниот ќе биде со слушалки, другиот ќе му кажува зборови и кој ќе погоди повеќе. Со кој ќе биде, ајде. Да ви ги кажам паровите? Ајде. Антонија и Стефан пар, Диана и Иван и Мартија и Филип. Може? Ајде. Имате минута и пол. Ти имаш тема држави. Што, кров? Шпанија. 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 Шпајса! Леле! Ајде ме, по-пулбо! Шпанија! Седи, каја ти иде? Не знам, живи мајка. Шпанија! Шпангла! Шпанија! Ајде друга, друг! Па, не знам, не знам. Ај друг збор, ај. Шпангла! Германија! Германија! Патика! Патика! Германија! Германија! Живи се напред нешто по... Ей, Бог ще са чуј. Германија. Тече време. Не знам, жи ми се. Ајде, друг. Германија. Да. Да.
Ајде. Србија. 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 Кажи му бака прас. Македонија. Македонија. Бака прас. Бака прас. Доста е. Имаш уже 20 секунди, ед. Стефанатор. Не. Не, не, не. Нов Зеланд. Знаеш што ми е мене тука? Ајде, ајде. Косово. Леле, Косово, кажа. Зимбабве. Нема да Косово, да кажа. Што ти е место држави? Албанија. Косово. Колку поводи? Колку рече? Што вика? Четири погоди со се бака прасе, го слушаш од таму? Штора, бака прасе не се важи. Напушти глоб, така? Јасно, тоа треба бити клан зборови. Ово ќе бити јако, јако. Држи го ти тоа. Ајде. Слушаш ли? Ништо. Карлеуша. Карлеуша. Китич. Елена Китич. Епа, не може. Китич. Слушам. Епа, бутни ги. Држи ги, држи ги. Чек, чек. Која е мојата? Ангелина. Артерија. Леле! Пејачки, кај има пејачка артерија? Мена! Ангелина. Артилерија. Абе. Се е удара на артилерија, еј. Ангелина. Анкета. Леле! Северина. Обелесна. Северина. Северина. Словенија. Да. Тамара. Ке те тепам. Ете кој тренирал. Тамара. Тамара. Да. Антонија. Антонија. Ава ја поскрена слушалка да се. Не, не, стварно не слушам. Не слушам, ама не слушам. Толку е. Толку е. Добро, добро. Беше ке му ја растуриме фризурата. Ја би се оставиме капа на годишна има да примам Мебел капи донеле си. Да те стегнам. Може ли? Може ли? Ајде. Ало. Што правите? Ало. Бубицата. Слушаш? Што? Не. Не. Крокодил. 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 Ајде збори. Не разбирам. Мрдни е устата. Само збори ја разбирам. Збори. Мрдни е. Крокодил. Кро. Виждаја на командовска му кажа. Не, не е друг, не е друг. Е-пе-пе. Друг збор. Жирафа. Жирафа. Пробај нешто локално тука. Може да мрдаш малце уста да поиш и поводиш. Ако сакаш. Ако сакаш да ја мрдам, како да ја мрдам? Еве, така. Така си, може пробај. Сакаш да дојаш тука? Да учила како? Опуштиш се малце. И мрдам. Ајде, ајде. Дечки, времето работи. Ајде, ајде. Доста ми текне кога го. Ајде. Како врдост. Конј нешто. Чекај. Крава. Крава, аман. Крава бе, крава. Браво, браво. Абе, животни се упрашања, слушај. Животни. Готово, да, да, разбрав. Животни се упрашања. Пака ви ти кажам. Само не ми пуште вика тех. На агресија. Транспирија. Ајде. Срце. Срце си. Мрдни е устата, бе. Зајди, зајди. Цигари. Браво, браво. Стварно? Да, да, да. Не? Те возат. Ајде, иде, бе. Дупла водка. Абе, еден збор кажу, бе. Абе, песна, бе. Дупла водка. Кажи колко збора се. Водка. Ама уште нешто, сечена. Се важи, се важи. Сечена водка. Дупла, дупла. Тоа е најако, дупла водка. Од сите алкоголи тоа е најако. Толку? Да. Надеш, надеш. Чекај, слушна, слушна, извини. Километрија е. Јако, јако. Јако, јако. Мож... Јаго, јако. Што? Јаго, јаго дојде! Јаго, јаго дојде! Тега дојде! Јако, јако. Ја, бога ти. Јако, јако. Јако, јако. Јако, јако, така. Ти не мој. Ти ми ти убаво збориш, да разбирам. Убаво збориш, а ми што не да разбирам. Сине мој. Сине мој. После божанство на жену, кази. Симет мој. Симет мој. Сине мој. Сине мој! Тоа е сине мој! Ај уште едно, уште едно, уште едно. Техново ми прија. Ајде уште едно. Коприва. Коприва.
Добро ме расторите и... Јас нема... Не многу ништо не да разборам, стварно не да разборам. Вежите се, полечемо. Ајде, што си вика, чекај малце. Лабавко е? Лабавко? Чекај... Лабавко, лабаво. Пејач. Пејач. Тоше Проевски. Тоше Проевски. Влатко Лозановски. Влатко Лозановски? Маријан Стојановски. Марија Стојановски... Не... Мартија... Мартија Стојановски. Антонија Гиговска. Каролина Гочева. Раде, кажи Лума. Каролина Гочева. Каролина. Каролина Гочева. Тамара. Кажи Лума. Тамара. Тамара, то да Гоце Бананата. Гоце Бананата. Гоце Бананата. Раде Филев. Гоце Арнаудов. Наум Петревски. Како? Наум Петревски. Елена Ристевска. Елена. Лина Пеовска. Добро, Елина Пеовска, може. Елена Ристевска. Елена Ристевска. Елена Ристевска. Така е. Раде. Раде Пилето. Раде Ена Веко. Не! Браво, браво. Добро. Диана Ауджи. Диана Ауджи. Диана Ауджи. Толку доста, ајде идеме дајде. Брендови. Nike. Nike. Клен. Adidas. Adidas. Nike. Nike. Gucci. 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 Да. Armani. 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 Да. Чекај, што кој... Јас не ги знам тие комплицираните. Живанши. Живанши. Е, браво. Пиер Карден. Пиер Карден. Да. Да, тешко е тоа. Ја не ги знам марките, нема врска. Да, чекај, да речеме... Леле, марки, дај да бе... Абе, Ипшилон. Чекај, чекај, чекај. Бурбери. Валентино. Барбери. Барбери, Бурбери. Бурбери. Јеби, Валентино. Јеби го. Валентино. Валентино. Да. Роси. Роси. Александр Маккуин. Александр Маккуин. Маккуин. От школата. Шо? Маккуин. Маккуин, Маккуин, Маккуил. Да, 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 чекай, чекай, чекай. Прада. Прада. Прада, Валя, Прада, да гледам. Прада, Прада. Валенсијага. Валенсијага, да. Се разнемаме, се разбираме. Добро, браво, браво. Абе, изгазивме. Ама го спрема пред емисија. Пеше, сега за крај на емисија да ќе отсвириш ли нешто да запеете сите заедно, пошто не... Како бе за крај? Како бе за крај? Малку ли ми беше? Па ми сек дојде сме мртви. Ја знам што дојде. Тоа па ја сам викам. Толку пат уте па да вечерам. Реално, тука и значекавме првично. Гори па светло и трошот, ја. Матари, матари, ќе направиш патен на Локи тама. Ќе почнеш сам. Целиот град за тебе зборува, колку си ти изгодна и убава, секоја ноќ другари за тебе сона. Кажи ми ти каде излегуваш под око ти, кого погледнуваш чекори твои, каде ти в косона. И руски рулет би играл за тебе, и живот би дал само да посакаш ти. За момент ме запали ко да сум динамит. Остави се и дојди, сакај ме. О, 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 хео. Патува далечен глас. О, о, хео. Каде си ти? О, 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 хео. По тебе изгорев ја. Де мисли да Ораджи, може. Кога вратот, да ти олеснимаш. По него можеш ти, со мене да си и мирно спиеш. Кому ли си се ведила, што ми се макај дураде, мила, за колку ли ме продаде. Кој ли ти бризе, Ораджи, чи ли трак на вратот криеш. Него можеш ти, со мене да си и мирно спиеш. Кому ли си се ведила, се што ми се макај го даде. Мила, за колку ли ме продаде. За
колку лиле продаде. Имаме на желба. Вчера испеавме, односно, вака сеа. Имаме новогодишен карпул кај мене на канал и испеавме Мајка на Марика Дума. Ајде, таа се. На тоа кај тебе на канал. Нема вези, тука може, ајде, убава песна. Ајде, кај перса? Не, не сам. Зашто бе новогодишна песна? Мајка на Марика Дума ше Марије Верко Марије. Ајде, ве чувам, пејачишта, ајде. Земи го керко Георгија, Георгија први ветрија. Земи го керко Георгија, Георгија први ветрија. Ете го Стефанка иде, девет лузурни свиреја. Девет лузурни свиреја, десета па ми чушкаја. Девет лузурни свиреја, десета па ми чушкаја. Ја се желам јас. Во време ти ја да ти кажам. Времето. Алам. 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 Нежна ли си? Кила и лимон. Лимонада. Песни. Пак ме покрива мириса на неволја. Това е машка петна. Ноќва сум ти така са. Ајде. Улици на киснати, прозорци расплакани. Каде ми си бар да знам. Кипета. Од небо нек се спушта и громови на душа. Суза, убав сум. Само да ти слушам глас. Ти издавам пред свето, ќе го минам веко. Да те најдам градина. Не е в градина, ради нас. Стварно е? Како е? От тебе да остава. Не бе. Се тај љубов. Абе да те најдам во градина, вика. Меѓу ружите да те најдам. Ја мислам дека е градина. Ради нас. Стварно? Да те најдам. Па добро се. Они таа кој шат. Па добро. Колку пати имаш пе? Ја мислам градина. Аааа, ние рапирите, ништо не знаеме. Брани ме. Па да не, брани ме. Не знаеме, ја идеја ништо. Чекајте сега. Владо Јанев. Е, па не! Никола, браво! Малко е. Мислам дека може и во градина. Абе. Постоеше ли нешто што ви беше испланирано годинава, а не успеавте да го реализирате? Оу, многу работи. Да. Слабна, 10 кило. Не, ако ослабеше ти 10 кило. Тамамо! Слабе, дебела сум. Тама. Знаеш, многу почна се расправа. Не вика прво да ослабам 10 кило, после вика, шо бе, дебела сум? Не, женска фотография. Само 10? Да, само 10. Ти имаш ли нешто што не усам? Јас да ти кажам искрено, најуспешно да го едно мојот живот имав. И честитаме. Благодарам, да ти се врати. И много ми е жал што много редко кој имаш успешна година, заради тоа што не е поентата да си среќен кога сите други се несреќни. Нема, сега се лигавам, зборам за фамилијата, семејството. Еве, татко ми е музичар, цела година нема динар влезено од свирка и знам колко им е тешко на музичарите, еве, Филип и сите што сте тука. Но, затоа посакувам следната година, ете, колку што им беше мен успешно да ви биде наситена со што пускашо на една песна. Аплоу за Стефан Лазаров, лайк и сабскрајб на каналот, се веда сите до 100.000 годинава. Как се рекламирава? До 100.000 годинава идеме, иде газ. А сега ти го рекламирам ова, од преска вака седам, купете од новиот бренд, Грейт ова, така? Грейт, на Никола од Жешко Столче. Имарте, ти успеа ли све годинава што планираш? Не, ништо. Како не се? А планираш ли за да ти успеа? Да, сакав песната да извадам. Тиктокерка стана. Не сум тиктокерка, стварно. Не, снима во карантино, ми беше не снима. Толку беше? Сега ќе го вратат карантинот, пак. Доста бе? Пак ја снимаш. Не, не ми е интересно. Ова, Диана сака Дисни тоа. Немој со тиктокот, немој. Како така карантин и марантин? Златен глас имаш тиктокот. Антонија, ти успеа ли све да реализираш годинава? Па, околу мене, да, искрено се посветив многу на себе. Ослабе, Никола, ослабе. Не ли приметуваш? Дешко Столче. Ослабе 17 кила и треба сигурно уште 3-4. Не, не, не. Мишли емисијата беше 13, значи 4 си успеала за една нила. Па нормално. Па нормално, да. Инако спремам албум, се надам дека наредната година ќе биде успешна. И... За нова песна.
И тоа е тоа. Мислам дека наредната година ќе извадам албум со неколку песни, 5-6. Мислите ли дека може спремате дует со Дијан? Ај, јас слушно ќе газиме. Реално. Реално? На мој 19. На мој 20 години. Дај Боже, ќе видиме. Значи нешто многу јако се спрема. Ти пеше шо спрем? Спремив многу работи, меѓутоа мислам дека не е баш вистински момент за сега да се објавуваат и прават песни, бидејќи на поголемиот дел од луѓето не име баш до смење, бидејќи оваа ситуација е стварно доста сериозна. Мислам дека ќе почекаме да се реализира се тоа кога ќе се среди која цела лоша ситуација што е. Така да, тогаш ќе почекаме. Мислам дека имам многу добри работи, многу добри песни направено, меѓутоа пак уште еднаш ќе кажам, не е вистинско време. Ако Иван се смеот позади, не ми беше, како да кажам, успешно оваа година, бидејќи нашата работа е со луѓе, нели, цело време. И следното, дај Боже. Дај Боже, да, нашата работа е со луѓе и ние сме на ден, како да кажам, на мјут ставени баш. Така да мислам дека... Мјут, ама нема ни батерија више, не реагира. Многу е лошо кога на некој што пее и целата енергија ја пренесува преку тие живи настапи и снимања и останато му ја кратиш и на еден начин сме како убиени, да не кажам. Меѓутоа музиката е таква, нели? Многу е полесно да живееш како музичар од колку обичен човек, пошто можеш да умреш колку пати сакаш и со песна пак да се оживиш. Може аплауз. Браво, песна. Затоа сме тука да почекаме уште малку. Иван, вас ви се исплатеше ли годинава или? Нас постои ли на некој што му се исплатала година? Се одмори, абе, па не ти бе исплатеше. Не, па ти тебе тука само тебе ти се исплатеше. За музичарите? Да не се повторувам со Пеше. Значи, не, бар се одмори, тоа беше првите два месеци кога не свиревме. Сега е веќе проблем, значи. Има, ај ние не сме толку погодени или помлади сме, има постари музичари што се со семејства, што само тоа имаат приходи. Има многу потешко од нас, не иде ние да се жалиме. Ние како бенд што можам комотно да тврдам се, ние дека се фалиме, што имаме највеќе настапи. Значи, чим ние сме поштетени, оние кои имаат помал се настапи. Без разлика на заработувачката, за нифа тоа многу потешко. Без разлика, сега да кажа дека имам многу загрозени музичари да, цела ситуација. Да, да, да. Речеме, подршка што... нема. А подршка нема, за жал значи, нема. Не сакам да алудирам на нешто, не сакам да критикувам ни власт, ни ништо. Не критикуваш вас, не критикуваш целата ситуација. Јас се ставам исто кошко музичарите, ради тоа што татко ми е нели дома. И многу е поразително кога на еден музичар му даваш минимална плата, а за повеќето од музичарите се знае дека живеат само од свирките и не се вработени. Така да многу од музичарите останаа невработени дома, без динар, без леп. Не знам, јака ви душа на сите како издржувате и јас се надам дека ќе се средите цела другата година. Па може ли да не се зезаме еднаш? Да, малку поозбилно. Пријатели, јас колку вас ве сакам. Тебе, Дијана, ти беше, мислам, успешни песни? Па да. Да не беше ситуацијава, мислам, дека ќе беше појако, така? Може би, меѓутоа, мене ситуацијава баш добро ми влијаеше. Почнав да спортувам. Си го средив малце мозокот. Животот. Мислите, животот. Нема да те мења. Да, се надавам, да, 2020 година, јас зборам од 2018, така ќе биде моја година. И некако лоу-ки беше моја, сега нешто, ќе пробаме 2021. Зупа, не вика дека ќе биде 2021, тоа е кјути година за вадија. Беше. Беше моја 2020, сега ќе мцнам малци и од 2021. За крај имам подароци за вас. Така. Дијана си собра еден. Така. Благодарам. Со два дома. Ау. Имате една чашка. Благодарам. И имате производи од витаминка. Благодарам. За мен од меч има сад. Што мери под сад? Километри. Ти свириш тебе на крајките. Он свири. Закачувам на гитарата. На гитарата да не го заборам негде после. Дај бе да. Ти благодарам, Никола. Просто ми што стана. За тебе не е проблем. Никола, ти кажи ни дали тебе ти беше успешно на 2021. Па мислам дека сега 2021 дали ми била успешно? После емисија ако не беше успешно, извини ме, потресо сум поклонок. Јас сакам да те охрабрам да те го продолжиш ова, да го тераш и дај Боже да ти стигне на уште повисоко ниво и да не собираш вака почесто. Фали млади луѓе кои што ќе се бават со оваква професија. И поздрав до сите телевизии кои што немаат ни слух ни њух да
става нешто на телевизија кој што заслужува внимание, освен Зоран Заев, Никола Груевски и останати политичари. За ова јас го подржувам. Турски серии слично. И лайк и сабскрајб на каналот на Лазаров за Карпул Караоке да гледа. Е само тоа. И да стримите незгодни прашања за Мартија. Е, така. Не треба, јас сум спремен одмор. Ништо, благодарам што бевте гости и што ја прифативте поканата. И мислам дека си поминавте убаво. Заборавивме нешто, заборавивме нешто. Па стрекна нова година! Па чекајте! Треба си поминат... Треба си поминат вечерно убаво. Ивчето го чува уште Мартија ово е. Лапни го слушаем. Еме, да видам. Вечерва ќе се честитаме са нова година, дели вечер ќе слава, така? Еме, не се честитаме са, после, после емисија. После емисија? После емисија. Добро. Ама стекло нова година. Чао, луѓе! Чао! Чао!